днешниот ден, Меѓународниот ден за борба против насилството врз сексуалните работници. Сакаме силно да потенцираме дека насилството е голем проблем за сексуалните работници во Македонија. Тоа го покажуваат и податоците од истражувањето кои што КОПС го спроведе оваа година во неколку градови во Македонија. 68% од испитаните 310 сексуални работници, односно 211 испитаници, кажале дека се соочуваат со психичко, физичко и сексуално насилство. Она што загрижува е дека 12% од тие испитаници кажале дека барем еднаш биле жртва на сексуално насилство, а дури 10% кажале дека имале ситуација во која што од клиентите биле принудени на незаштитен сексуален однос спротивно на нивната волја, што нив ги изложило дополнително на ризик од сексуално преносиви инфекции. Во ова истражување, сексуалните работници како најголем сторител тие насилства ги посочуваат пред се клиентите, дури 87,6%, потоа следува полицијата 43% и на крај семејството 28,4%. Во однос на зачестеноста на насилството, сексуалните работници кажуваат дека насилството од клиентите и полицијата во најголем дел се случува барем еднаш месечно, а дел кажале дека ова насилство се случува еднаш неделно. Во однос на насилството од семејството, сексуалните работници кажале дека ова насилство трпат секојдневно. Спротивно на ваквата ситуација, загрижувачки е изјавата на сексуалните работници дека полицијата не постапила по нивните пријави за насилството и она што е него влезло, она што е во нивна законска надлежност. Соодветно на ова, 37% од сексуалните работници, испитаните сексуални работници кажале дека не очекуваат никаква заштита и од никого, а дури само 1,3% кажале дека очекуваат или добиле заштита од полицијата. Непријавеното, а и понатаму несанкционирано насилство врз сексуалните работници создава атмосфера во која што дополнително се охрабруваат насилниците да продолжат со ова насилство. Во светот постојат добри примери за постапување кон насилниците кои што вршат насилство врз сексуалните работници, како што е моделот на Мерсисајд, Ливерпул, каде што полицијата посветува посебно внимание на пријавите на насилство со сексуалните работници, како и санкционирање соодветно на нивните сторители. Сексуалните работници и нивните поддржувачи во Македонија повикуваат на солидарност во борбата против насилството, зголемување на заштитата од институциите и промена на перцепцијата во јавност кон нив. Со таа порака, денес и ние ќе се придружиме на маршот на Црвениот чадор и ќе искажеме нашата поддршка кон сексуалните работници во Македонија.